Дополнителната социјална помош што во иднина ќе им се доделува на болните од цистична фибриоза ќе им помогне за купување лекови за оваа ретка болест. При тоа до социјалните служби семејствата ќе треба да достават дополнителни документи со доказ за дијагнозата. За ова долго време се бореше Сдруженијето на болни од цистична фибриоза. Многу им значи на сите семејства со цистична фибриоза. Особено им значи на семејствата кои што имаат социјални проблеми, каде што има невработени родители, а особено им значи на самохраните родители. Ние имаме, на пример, едно семејство, самохрана невработена мајка со две деца со цистична фиброза. Јеклин Оребек е мајка на дете кое страда од оваа болест и председателка на Европската федерација за цистична фибриоза. Таа е дојдена во Македонија за да им даде поддршка на луѓето со овој проблем и да сподели искуства. Јас имам син со цистична фибриоза и тука сум да ја пренесам пораката дека цистичната фибриоза е тешка болест. Меѓутоа знаеме дека медицината напредува и дека постојат и модерни начини на третман. Ние бараме да се признае оваа ретка болест, бидејќи ретките болести бараат поинаков третман. Доктор Оливер Зафировски не крие дека е задоволен што и во Македонија од предизвестно време е отворен центар за цистична фибриоза, кој ќе им биде од голема помош на сите болни од оваа болест. Осим лековите, многу е битна и социјалната програма кој што успеавме заедно сите со Сдруженијето, со Министерството за здравство, Министерството за труд и социјала, за вистина тие деца имат потреба како нивното семејство за еден поголем додаток. И тоа успеавме. Знаеме дека е малку и нема да застанеме тука. Цистичната фибриоза е ретка генетска мултисистемска болест која брзо напредува и најчеста од ретките болести која го загрозува животот. Таа бара индивидуален пристап во лекувањето. Главно ги зафаќа белите дробови, но може да се прошири на панкреасот, црниот дроб, цревата и други органи на пациентите.